Соработка за практична настава. Учениците од Кочани во следниот период ќе учат како да преживеат во природа. За таа цел денес во Кочани беше потпишан меморандум со цел да се воведе нова едукација за учениците во областа на преживување во природа и прва помош. Идејата е да се овозможи на младите практична настава надвор од училишната гужва, на место каде што ќе можат да учат важни животни вештини. И денес склучуваме меморандум за соработка со организацијата ИПА и можеме да им помогнеме у дело. Тука планираме со нив заедничко да отвориме училница за едукација, да ги одржуваме обуките што ќе се одржуваат по други наставни, по училишта, можеме да ги одржуваме тука, да се избега малку од гужвата, да се смене текот на гужвата по градовите и учениците ќе сменат тука, ќе биде полесно, ќе биде за нив, и за нас ќе биде полесно тука на лице место да одвиваме обука. Нашата цел е да можеме некоја едукација по укинувањето на војниот рок, да им покажеме нешто, како да се снајдат у планина со примитивна опрема, како да се извлечат ако дојдат до некој повреден. Имаме и друга опрема што ни е потребна со планинската служба. Со оваа соработка младите ќе добијат практична едукација која ќе им биде од голема помош во животот, но и за заедницата. Програмата ќе вклучува и обуки за безбедност на планина, како и обука за прва помош во случаи на повреди. Во моментот потпишуваме со повеќе организации во Македонија, со амбасади, со општини, со Министерство за внатрешни работи, со сите, детално со сите институции во Македонија. Ние сега во моментот зависи во кој сектор опфаќаме и се работиме заеднички во програми, во проекти со таа организација што потпишуваме. Денес потпишуваме договор со Друштвото Доброволно планинска спасувачка служба Осого во Кочани. Инаку, целта на оваа иницијатива е да се обезбедат практични вештини за учениците кои не само што ќе им бидат корисни во нивниот секојдневен живот, туку и ќе им помогнат да станат поодговорни членови на заедницата.